Во голема криза и пандемија, општина Берово ја зголемува администрацијата. Во моментов во тек е постапка за прием на тројца нови вработени: инспектор по градежништво, животна средина и туризам, со основна плата која се движи од 24.000 до 29.000 денари. Од друга страна, како и секаде во регионот, општинските приходи се драстично намалени, па прашањето е колку е ургентна потребата од ваков вид на вработување. Тие вработувања се планирани во годишен план за вработување, едното ви реков и остана празно, бидејќи побарав од соседните општини да склучиме меѓуопштинска соработка, за да можеме заеднички да настапуваме, меѓутоа особено за инспекторот за архитектура и овластениот градежен инспектор, бевме дека ниту една од соседните општини добивме одговор дека не може да ни излезе во пресрет, со што се наметна потребата од распишување на оглас. Беше во едно работно место споено комунален инспектор и овластен инспектор за туризам, сега тие се раздвоени согласно новите насоки од Законот за инспекциски надзор. И секако местото за заштита на животна средина воопшто не е пополнено во општината, имаме потреба. Потреби од одреден вид на кадар секако има и во други општини од регионот, но таму е одлучено да се почекаат некои подобри и економски постабилни времиња. Значи, претпоставувам дека секоја општина засебно си има свои потреби и специфики. Ние како општина Карменци во 2020 година нема да вработуваме, додека во 21 година имаме план за вработување, посебно во делот на инспекциските служби. Инаку, месечно само за личен доход, без вклучени придонеси од општинската каса на Берово, ќе се исплаќаат по 77.500 денари за новите три вработувања.